Ubava harmonika. Ti znaš da sviriš na harmonika? Ne, da znam i na ona da na gradišću se stava. Ti na kakva harmonika znaš da pravi? Ma ima nešto i su širinje, to finta, to je. Pa ovakav ne šuli, to su širinje, to je osobeno značajan moment, a ma koga sve već... A znaš što, kuj se ti, ne moram ušta nešto da te brzim. Ti je malite tipki što se uvijek i razbiram gore za sviranje što se, nego ima jedni mali beli od strana. Kaj bi će dimitar treba? Ne, trebaše dimitar. Trebaše ja da dojdam u razgovorat, da go isprašam što mi interesira. Drugo sakav da ti kažem. Ajde, kažem. Akademijata za bankarstvo i informatička tehnologija je akademija koja so богата енергија со силен ентузијазам и со голем елан работи за подигнување на целокупниот начин на функционирање и на банкарскиот сектор и за подобрување, но и за вложување и имплементирање на млади луѓе во и информатичката технологија, меѓутоа и околу банкарството. Да, верувам дека е така. Ние го имаме и вистинскиот човек во студиото на Утринска на Телма, кој што е еден од главните виновници за постоењето на оваа академија. Мора да признаеме дека досега резултатите кои што ги имаат покажано и оние стандарди кои што ги имаат поставено, дека се апсолутно нешто ново може би на во бизнис секторот, ајде слободно можеме да кажеме во Македонија. Слободно кажи и ке си го представиме професор само? Професор доктор. Синиша Наумовски. Да, здраво Синиша. Веќе здраво, бидејќи ве чувствуваме како пријател. Благодарам на поканата. Добре сте? Одлично, вие се надам исто. Да. Летно, расположени, позитивни, да. Во една позитивна емисија. Благодарам на поканата. Да, еден од виновниците сум јас. Веќе 4 години АБИТ функционира. 24. јуни 2014 официјално беше конституирано бордот и академскиот совет. Баш имав мутерски некои средби со менеджментот на Централната банка. Денес и си вративме некои емоции како било во 2014. Уште еднаш благодарам за поканата. АБИТ се постави како бренд за квалитет, беше многу да, тешко. Да почнеме од почеток или можеме со не, може ако сакате да го генерали, може со генерали, да. Да. Интересно е на пример што e-банкар е списание кое не е комерцијализирано и веќе 4 години се издава, сега во формат ке оди во електронска верзија. Има за цел да промовира брендови на тренери или да промовира финансиски услуги на банките и останатите бизнес чинители во макроекономијата и успешно го правиме тоа. Интересен факт е дека 10 банки се членки активно го поддржуваат и финансиски институции, од кои особено истакнувам Централната банка со двајца представници. Некои работи ќе ги повторам, во минатото сум ги дебатирал, но верувам дека ќе бидат значени после 4 години. Да, што сега АБИТ направил? Стотина семинари, повеќе од 100 семинари имаме зад себе, 700 слушатели, особено на семинарите, особено ми значат оние семинари за млади идни банкари. Ги почна 2014 претходниот гувернер и продолжија со регионалните гувернери, со директорите на председателите на управни одбори на комерцијалните банки, членовите на управни одбори, сега ни беше претходниот на една од четврта, пета рангина на банка, на Халк банка беше председателот, па после редоследно иде друга банка, трета банка. Да, навистина имавте еден куп семинари. Убавината е што младите лица можат да присуствуваат во текот на целодневно дружење и да видат, да се охрабрат, бидејќи на тие мотивацијски семинари говорат успешниве луѓе во банкарска вафела како успеале, како почнале. Јас кога бев студент, мене ми треба едно 10-15 години да поминат, па да бидам до тоа ниво за да стигнам до некои успешни луѓе да научам. Пред се, во делот од успехот, иако живееме во балканско општество, нели, ќе се согласиме, значи и мотивацијата, да. Бидејќи тие семинари мотивацијски сега се задржав повеќе на нив, имам причина, бидејќи се работи за млади лица, целта е да помогнеме нели на младите лица да го спречиме на екзодус кој што значи, модерно. Значи, ли дека младите лица во денешно време имаат полесно пристапни информации, полесно пристапни еве вакви семинари, конгреси, начини за учење на токму овие? Многу полесно бар во мојата област, во индустријата на финанси. Јас кога и до поискусни луѓе може да дојдат и од нив да исцрпат. Бидејќи како велите вие, кога работиме за семинари, ние го исцрпуваме целокупното знаење во 6 или зависно 4, 6 или 8 сати во текот на денот од предавачот. Не се работи само за протоколарна работа. Конференциите можеби и поголем дел оние трибини, дебати кои ги правиме, форумски дебати се церемонијална работа.
Но на семинарот младиот човек има шанса, не е само евреи, јас ги цитирам често, не е само да добиете вие хартија. Многу елементи има кога одите на едукација и вложувате во себе нетворкинг, создавате пријатели, мрежа на пријатели, англискиот збор нетворкинг, и разменувате искуство. Не е само младите банкари, имаме и едногодишни специализации кои што трета или трета генерација веќе вадиме. Трета генерација актуелно има некаде околу 70-тина, ако не се лажам, 70-тина слушатели во моментот на академијата, летниот период, се уште абит работи до крајот на јули. И значајно е да се каже 200 поминати генерации директори, мидл менеджменти на банки од излезени од академијата. Да, тоа е убавината е кога ќе видите вие банките кои што се најголеми конкуренти на пазарот на пари, или условно речено продавање на кредити или на пари, се едно како ќе го кажеме, имаат заеднички став, разменуваат искуства на трибини, на форумски дебати помеѓу тие едукации, променуваат работни позиции. Тоа е убавината, на крајот тоа го создава и квалитет. Да, и тоа е многу добро и кога се менуваат позициите, било да е во една компанија, затоа што на тој начин не се запознавате со целокупното работење на компанијата, така, а и не стануваат работите здодевни. Знаете, тоа, истражуваш многу нови нешта, ќе научиш некои нови нешта. Тоа го коментиравме утринава во Централната банка. Кога имаш некој до тебе да црпиш знање, веле, например, цело време од мене црпи. И обратно мора да признаеш. Тоа е убавината што американците вообичаено го имаат тоа за пракса, на жалост, кај нас тоа не е возможно. Тие викаат 5 години се доволно да имате едно работно место и го менувате. На 5 години просек. 5 години бидејќи веќе кај нас тоа не е случај, бидејќи ние тешко доаѓаме до работа. Да. Проклето тешко е тоа и на крај стануваме по 20 години до пензија. До крај на живота сега повеќе, да. Ние со абит од покрај што сега да не биде овој класично клише, реално создаваме квалитет, тоа може да се чуе, се чувствува таа енергија. Се интегрирани некаде 100-120 луѓе кои во бордови, кои во тренери. Ние сме оператива 5 луѓе, но целокупниот тим е 120, над 100 луѓе. Тоа е сериозна бројка и тоа луѓе кои што навистина се реално успешни во целата таа приказна. Тоа е многу тешко да се менаджира, треба љубов. Но она што е многу побитно е што АБИТ направи промена кај самите чинители. Вие имате огромен потенцијал во Централната банка која цена за еден кредибилен авторитет како институција. Добре. За мене, сега нема да ми замерат, али тоа е моја субјективно мислење, е број еден од авторитет на квалитети. После тоа се другите институти, тоа е според моето мислење, може би јас и влечам сега субјективно. Во таа Централна банка имате толку квалитетен кадар. Добро, сега си го почитува својто. Толку кој не бил до сега искористен. И ние во целост го интегрираме на високо на пиедестал. Многу чинители сега некои соработки имавме со надвор од банкиве, индустрии, тајде, и јавниот сектор и државата, не може да ме сватат дека во овој занает нема конкуренција. Значи, овде има ред. Не може да биде секој тренинг центар за банкари. Има ред. Има во Брисел седиште каде што ние седиме. Еве, баш го спомнав, 4 години помина од 2014, 26 јуни беше точно конституцијата во Брисел, каде што не избра за полноправна членка. Нам не следат. Ние вршиме секојдневно доставување на податоци, на сертификати. И тоа може во секоја земја една институција да го прави. 40 партнерства што ги имаме подпишано, тоа е сериозна бројка. Не знам, со Бугарскиот институт, Романскиот институт за банкари, Француската асоциација, Португалската, Шпанската, Лјубљанската, Косовската, Српската, да не заборавам сега некој. Лондонскиот институт за банкарство и финансии, престижен институт кој што има, не знам, 10.000 студенти во Лондон. Прилично влијателна, Хайделберг, го зборам јас, Хайделберг, Скопје. Да, една од последните, може би. Сите тие се институции во своите држави едни. Значи, малко е различен овој начин на едукација, не е токму неконкурентноста, Брисел дозволува еден само да може да врши. Создава квалитет. Вие, ако имате конкуренција, често викаме го подобрува квалитетот. Да, ама и се борите за уписнина. Овде знаете дека има еден таргет, нема 12 до 15 дечиња или слушатели на еден курс, водиме грижа за аутпутот. И ова беше добар модел, и ќе дозволам да подебатираме, само да се доискажам, добар модел, како да аплицираме квалитет за да можеме сега, еве, со германците, ова што го правиме паралелно, или во насока партнершип ќе биде понатаму, да видиме како може во формализмот да го наметнеме тој квалитет.
Кога вие не се борите за студенти и за профит, или не игра профит у приказнава, тогаш има квалитет. Ми се наметнува едно неизбежно прашање во целава ситуација. Споредуваме држави, зборуваме и економски, бизнес, мокни и така натаму, и зборуваме за Македонија. Колку од друга страна, овие студенти, овие млади луѓе, имаат можност, тоа знаење што го добиваат од вас, кое што не спорам дека е апсолутно добро и квалитетно, колку може да се искористи тоа во еден систем наречен Македонија? Знаеш колку е, знаете колку е квалитетно во тој сегмент, колку што може да се аплицира во пракса, а се аплицира бидејќи е добиено од практичен. Е сега колку може да се искористи реално, може. Вие денес еве за млади едно охрабрување, не мора сите, иако банкарскиот сектор бележи од 3 до 5% зголемување на вработувањата секоја година. Бележи зголемување на профитите секоја година. Значи, ние можеме да се пофалиме дека секторот на банки или банкарскиот сектор е еден од најуспешните во регионот. Е сега, дали е тоа на штета на стопанскиот сектор? Тука веќе повеќе макроекономичари имаат различни толкувања. Но реално може да се искористи, бидејќи вие кога доаѓате да го учите за наед. Не значи дека ќе работите во банки, може да работите и во било која, и вие да продавате кредити и пари. Денес и тој пазар е либерализиран. Го учите занаетот, учите мудроста на оние кои се искачиле во таа индустрија на повисоки позиции. А верувајте ми, 4 години се дружам со нив, прекрасни умови има таму. Прекрасни умови и позициите кои ги добиле низ многу премрежија, и ефектот да учите од нив е многу поголем отколку да учите сега од некои мои колеги кои што се само Конечно, како може или пак кои се условите за да се биде дел од Академијата за банкарство и информатичка технологија? Кој се може да се вклучи? На кој начин образување, податоци, информации, едуцирање, банкарски менеджмент и така натаму и така натаму, и на крај да се излезе со 2015 започнавме, да, 2015 започнавме со првата група, 7 сертификациски одели има АБИТ. Сметковствена специализација беше првата, па после во 2016 се акредитира, кога говорам, Брисел нам ни е евалуатор, Европската асоциација за банкарски тренинг од Брисел. Се отвори комплајанс, ризици, кредитна анализа. 2017 се отвори бренч управител на филијала, што особено ми значи во контекст нова, ќе ги споменам раководителите. Сега имаме, вчера имавме состанок, Татјана Калајджиева, директорот на мрежа на Стопанска банка Скопје го води, и НЛБ се вклучи, Маја Ставрева, што особено интересно, најголемите банки го креираат целиот систем, и тука има многу поле и простор за развој на тој оддел, ритейл банкарството, контролингот исто така е во сетот. Значи, сите овие 7 типови на сертификација ви продаваат, условно речено, ви даваат занаед. Услови, критериуми во формализмот нема. Значи, можете вие најмалку да имате посредно образование. Тоа често го дебатираме. И не мора да значи да биде од економските области. Не може да имате... значи. Не мора да значи. Не е критериум. Критериум се прави при влез во... Кој се критериум? Чисто некаков прашалник, кој што се пополни во основни прашања, да видиме дали има некакви признања од монетарната економија, основни признања, за да може да не ни се откаже на наредните нивоа. Бидејќи едукацијата оди во 3 нивоа. И сега оди од поедноставно по комплицирано или годишна возраст има ограничување. После 18. После 18. Убавината, значи, ја, Јелена може да се вклучи. Може да се вклучи. Една година. А, една година. Значи... Поделени сме во 3 нивоа и убавината на овој тип на едукација е начинот на евалуација. Објективноста и независноста кога правиме евалуација. Вие ако сте тренери, например, во областта некоја сертификација, немате право да бидете евалуатори. Тоа е многу битно. Бидејќи најчест конфликт на интерес кај факултетите и универзитетите се едно, јас сум евалуатор и тренер или професор, јас субјективно ги носам и тука и услугите, што и има привид, има. Овде нема, сите полагаме заедно. Ако јас моите студенти или слушатели по сметководство или контролинг не ги водам кон правилна насока или не го поминат тој тристолбен на ниво на евалуација, може да има резултати под 70%. Е, сега имавме некои размислување, може и во септември Академскиот совет ќе ги имплементира, да нема полагање три пати. Тоа е престресно. Првиот столб или првото ниво оди со полагање, второто и третото веќе имаат кейс стади работилница. Што значи на крајот од денот или ефектот од приказнава ќе биде квалитет, не квантитет. И по тоа е најважно, кога ќе се изфилтрираат нештата, на крајот да добиеш еден убав производ. Затоа што, прочем, нели, предпоставам, тоа е и крајната тоа беше мисија. Да. Верувајте, прво, мора да сонувате за ваков вид, јас го сонував тоа целиот мој живот.
И се остави и го имплементирав. Не, сонот ако не го изработиме, останува или визијата, ако ја имаме само визијата, имагинацијата, без работа ќе биде само сон. Летниот период ќе се паузира? Не се паузира, не август, се паузира. Август некаде се паузира, крајот на август, прилично сме активни. Останува да се видиме уште еднаш, да ви пренесам и други ефекти позитивни. Она мене што ми значи е позитивната евалуација од Германија. Хајделберг го поддржува работењето, прави партнерство со нас и условно речено јас за среќа или за жал, повеќе би рекол за среќа, имам поголем дел и таму од времето. Добро е што успеваме да се одржиме во ова време или условно речено во овие 4 години направивме добра подлога, па и идни генерации да ја продолжат. Уште со поголем интензитет и уште подобри и позитивни ефекти да има и банкарскиот сектор и воопшто економскиот дел од државата благодарение на АБИТ или Академијата за банкарство и информатичка технологија, па Синиша, благодариме многу за лето, да, имате така, и вие сакон... убаво лето. Супер, од септември да. Повторно се гледаме, здравје Боже гледам. Со ете новитети. Благодарам. Така да ќе бидеме во контакт во секој случај. Удудиме со повече... нисум твој тип. Дупер, ги слушаме и Боже, да. Тоа е тоа. Хајде.